Јас сум почестен со вашата покана да присуствам на денешното годишно собрание на Сдруженијето на комунални инспектори на Република Македонија и од вашата одлука истото да го одржите во нашиот град Струмица и од моје лично име и од името на граѓаните на општина Струмица ви посакувам срдечно добро дојде и ви посакувам успешна и плодна работа. Јас сум убеден дека на ова собрание ќе ги направите вистинските избори на членовите на телата на Сдруженијето и изборот на председател, со што се надевам и верувам ќе ги зајакнете собствените редови, кое ќе ви помогне во остварувањето на вашата цел, подобрување на статусот на комуналните инспектори и ваше поактивно учество во носењето на законските решенија, кои што ја регулираат областа во која што работите. Јас ви ја давам мојата подршка, ве охрабрувам во вршењето на вашите работни обврски. Знам дека вашата професија е чувствителна, изложена на ризик, но ве замолувам, бидете посветени, одговорни, затоа што само со такво однесување сите заедно ќе го дадеме нашиот придонес во развојот на нашата заедница, особено во заштитата на животната средина, која што има непроценливо значење за нашето и здравјето на идните поколенија. Јас како градоначелник на општина Струмица и понатаму ќе ја и о самата општина Струмица и понатаму ќе ја продолжиме да ги поддржуваме вашите иницијативи и средби на кои што ја подобрувате меѓусебната комуникација, на кои што разменувате искуства и ги унапредувате вашите професионални ангажмани. Ви посакувам успешна работа на годишното собрание и ви посакувам пријатен престој во нашиот град. Ви благодарам. Јас ви благодарам уште еднаш. Навистина ми е голема чест што сте овде гости во нашиот град. Пред се посакувам да разрешите некои дилеми. Јас секој дневно се соочувам со вашите проблеми. Еве, Бонев е овде сведок. Препораките од сегашниот премиер, а поранешниот градоначелник, мој претходник, секогаш ми кажуваше, моите први работни денови започнуваат со секретарот на општината. Еве сега во моје време, моите работни денови почнуваат со инспекторот. Значи тоа само кажува колку навистина имаме предизвици пред нас. Ви благодарам.